Она што заеднички го договоривме дека во првите месеци сега додека е оваа криза, не би требало да се очекува зголемување на производите, храната, генерално тие производи, повисоко или влијателно, значително што би повлијало на, да кажеме, условно инфлацијата која се проектира во државата, така да мислам, да, постои сигнал за аларм и она што сакавме да го постигнеме е да алармот стигне до оние што треба да не мониторираат, затоа што ако постфестум реагираме на тие проблеми, може да биде доцна или да не можеме да реагираме. Она што е загрижувачко е дека суровините за производство на брашно, леб, масло и тие секаде во светот растат. И тоа е тоа што треба да сме фокусирани, да внимаваме да не иде надвор од контрола. Бевме, како се вика, уверени дека владата фокусирано ќе ги прати овие процеси и се надеваме дека владата нема да прибегне кон нејзиното право да лимитира цени. Тоа е нешто што не смееме да си го дозволиме како пазар, заради тоа што тоа секогаш упатува на црн пазар, шверц и проблематични позиции. Мислам дека ќе најдеме заеднички јазик да тоа се биде некако во рамките на некаква нормална комуникација.